Хайтс! Злато, што ти е? Ке ми пукне глава. И бе, што пиеш која не ти држи газот? Ај ти не го тупи се, да се собравме вчера екипата, не сме се виделе 100 години, шо да правам? Не, да. Злато, да ти донесам нешто. Да ти донесам и грозијенце. Види, знаеш какво е сладко? Какво грозије, беге, мавне ми се, не може. Злаце, а да ти направам кафенце? Шопов. Водичка да ти донесам, срце убаво тој. Да ти донесам вода. Не ми се пие, немаш. Знам, Злаце, ќе ти направам лимонада. Вчера купив лимони, знаеш какви се? Какви лимони, батали ме? Лимони. Злато, злато убав тој. Да те бубнам еднаш и ќе ти помине. Давай. Може ќе ми помогне да повратам. Капетајц!